Благодарам. Е, добро е што ретерираат. Првин ретерираа за Рек Битола, не рекле дека ќе ги стават под Министерство за социјална политика. Па ретерираат сега дека немало да се копа по дворови. Е, добро е, пошто го следат ова, претпоставам, преку сајтот на Левица, поддржувачите на Левица, еве, сега не знам колку може да се фати ова, координирајте се со господица Мојсовска, ма ова кое што се објавило во Куманово, вашиот огранок, пишува дека со помош на Бране и Даниел, инвеститорите ќе можат да копаат во вашиот двор. И сега вие овдека повторно ретерирате, па сега зборувате плоштади, не знам какви, тоа се јавни објекти, инаку во текстот кој што ви е со оваа објава на фотографија пишува вака: Овие измени создаваат опасен преседан, каде приватниот имот на граѓаните, приватниот имот на граѓаните станува лесна цел за експлоатација, а странските инвеститори добиваат можност да навлезат и да копаат без реална согласност и со минимална правна одговорност. Дополнително со ова се зголемува ризикот и така натаму. Значи, немојте да ја изменувате вистината. Она кое што сте го напишале на вашите постови, согласно вашето говорење сега, ќе биде коректно да го коригирате и да напишете дека се работи за плоштади. Благодарам.